Министерството за внатрешни работи во соработка со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција во текот на вчерашниот ден презеде мерки и активности за сузбивање на криминална група која се занимавала со недозволена трговија со дрога и оружје. Карактеристично за оваа криминална група е што сите членови се веќе осудени лица и веќе издржувале казна затвор во казнено-поправниот дом од отворен тип Струга. Во текот на вчерашниот ден направени се претреси во Струга и во околината, а меѓу другото направен е претрес и во казнено-поправниот дом од отворен тип во Струга. При тоа лишени се од слобода шест лица, а дополнително во текот на изведувањето на оваа акција лишено од слобода е и друго лице кое се барало за издржување на казна затвор од 13 години. Во истрагата е утврдено дека на оваа криминална група и помагал и полициски инспектор од полициската станица Струга и против него се преземаат соодветни мерки и активности. Сакам да потенцирам дека Министерството за внатрешни работи продолжува со собирање на дополнителни докази во врска со вршење на кривични дела од одредени лица, меѓу кои е и кривичното дело злоупотреба на службена положба, и штом ќе бидат документирани овие случаи, ќе бидат поднесени до Основното јавно обвинителство. Има информација дека директорот на затворот Струга е приведен? Не е приведен директорот на затворот.